се ноѓеме на 920 метри надморска височина на превојот Обозна. Од овде многу убаво се гледа пределот каде што 4 дена бесне е огнената стихија. Овој предел кој го зафаќа камерата е просторот помеѓу пијаничкиот дел Делчево и Малешевијата, токму над селата Мачево и Будинарци. 4 дена таму од Македонија пожарникарите се борат со огнената стихија. Има на помош и пожарникари и доброволци од Австрија, од Словенија и од соседна Бугарија. Мештаните помагаат толку колку што можат и засега огнот е изолиран, но се уште тлее бидејќи површината е голема. На помош се овде и хеликоптерите на армијата на Македонија, а претходно еден ден беле и хеликоптерите од соседна Србија. Вчера и авионот од Романија дествувал овде на еден дел во пијанечкиот крај каде што е изгаснат огинот, поточно тој е локализиран. Исто како во војна, авиацијата може да дествува колку сака, но додека не нагазне војничка чизма, односно во конкретниот случај пожарникарска чизма, пожарот не може да се смета за изгаснат, затоа што остануваат жарчиња кои што можат повторно да распламтат нов пожар, а ветрот истиот да го пренесе понатаму. Граѓаните да сметат на својата влада, владата, државата, буџетот постои за народот. Како што каже и директорот на Центарот за управување со кризи, координацијата се прави по телефон, граѓаните пред се очекуваат премиерот да биде премиер и да го координира системот, а системот е воспоставен со кризната состојба. Јас бев на одмор 3 дена и за се вратив, затоа што дефинитивно почувствував дека народот сака да ме види овде. Таму што го гледате тоа тепе крај, тромечки. Ја само можам да им порачам на граѓаните дека системот на социјална заштита функционира и тоа го покажавме во периодот на пандемијата, прилагодувајќи ги критериумите за олеснето влегување на граѓаните во социјален ризик во системот. Овде имаме ние една вистина храбри луѓе кои што, па, морам да кажам, можеби една третина се врвни, поранеши врвни спортисти, некои врвни во своите брлочки вештини, не се плашат да го дадат својот максимум и мислам дека граѓаните треба да бидат задоволни, да спијат мирно. Секогаш сме и ќе бидеме будни и ќе помагаме кога е најпотребно. Видовме како се гасат пожарите, меѓутоа исто така и на социјалните мрежи и на дел од медиумите видовме како се палат пожари, тоа се политичките пожари. За жал, дел од политичките структури го искористија и овој немил настан, и овие пожари, и големите штети што се предизвикани од пожарите, да ќарат некој политички поен повеќе во пресред на изборите. ВМРО ДПМН од ова одлучи да не прави дневен пиар, никаков маркетинг се извинувам. Да влезам ја внатре? Ти да. Чекај, јас ќе влезам внатре. Чекај. Од напред ти подаваме. Олекар,